Драган Данев, процедурално. Драган Данев, процедурално. Значи, едно е кога сме опозиција, особено ова се однесува за колегите од Социјалдемократскиот сојуз, а друго е кога практикуваме власт. На еден начин ги слушаме препораките од Европската комисија кога сме опозиција, а друго е кога сме власт. Значи, ветивте пред да формирате парламентарно мнозинство, односно кога бевте во опозиција, почитувани колеги, особено е колега Тунтев, дека за носење закони по скратена постапка ќе биде минато во Собранискиот дом на Република Македонија. За тоа имаше критики и за вас, еве и за нас, од страна на Европската комисија, но еве гледаме и на денешната седница, како и на претходните седници, закони кои што се носат по скратена постапка. И ако навистина има аргументација за носење на такви закони во одредени случаеви, во ред, но да се носи закон за скратена постапка како законот за обука и испит за директори на основни и средни училишта и така натаму и така натаму, мислам дека е несериозно и дека е сериозно потценување на, како да кажам, политичката интелигенција и на нас како пратеници, но и на граѓаните на Република Македонија. Конзистентноста на Социјалдемократскиот сојуз и на ова парламентарно мнозинство што се однесува до одредени политички одлуки и тези, еве, од ден на ден паѓаат во вода. Не знам зошто толку таа голема потреба еден ваков закон, а и од останатите закони во ништо подобро не се од овој закон, да се носат по една ваква скратена постапка. Верувајте, можеби сега молчат одредени институции кои што ова го набљудуваат и пошто не ценат, но ќе дојде многу брзо денот кога ќе бидат испорачани вистинските критики и вистинските вредности во однос на работата на Собранискиот дом. Пак ќе кажам, штанцањето на закони и закони по скратени постапки не не водат на патот кон европските, евроатлантските интеграции. Ви благодарам.